Почитувани со граѓани, очигледно дека и после 4 годишниот мандат како советник од редовите на СДСМ во Советот на Општина Делчево, досегашната председателка на Општинската организација на оваа опозициона партија, повторно и не и се јасни процедурите и постапките кои се строго пропишани со закон во нашата држава. Советниците на Советот на Општина Делчево во сегашниот состав донесоа само буџет за 2014 година, а не за 2015 и 2016 година, како што во јавноста изнесе почитуваната госпоѓа председателка. Впрочем, ова е редовна пракса на работење на Советот на Општина Делчево во изминатите години, кога оваа госпоѓа беше советник од редовите на опозицијата, и овие процедури треба и да и се доволно јасни. Дали поради нејзино незнаење или пак поради некакви други побуди и амбиции во истурените редови на опозицијата се шират вакви директни лаги и невистини од нејзина страна, е прашање што не заслужува одговор. Градежното земјиште, спомнато од нејзина страна, е продадено на граѓаните на Делчево на најтранспарентен начин за поттикнување на локалната економија и стопанскиот развој. Ова не беше случај во времето на владењето на СДСМ, кога во 4 очи се раскрчмуваше државниот имот, со што се нанесе катастрофална штета на целокупната економија во Македонија. Точно дека долгот на Општина Делчево е пораснат, но врз основа на камати за основен долг направен во 1998 година, кога сите граѓани знаат чиј политички кадар владееше тогаш. Господа од СДСМ, дали ви е јасно дека кога говорите за дневници, репрезентации и службени патувања, трошени во рамките на буџетот на Општина Делчево, апсолутно фактите и бројките не се на ваша страна. Овие ставки на буџетите на поранешните градоначалници од СДСМ се неспоредливо поголеми во однос на оние на градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ, што е доволна причина да констатираме дека реалните аргументи не ви се во својствена особина. Кога говорите за страф, би ве запрашале лично вас, дали вашите советници беа од некого уплашени, кога контрадикторно гласаа против овој буџет во кој се втемелени развојните програми за 2014 година, за кои истите тие советници предходно гласаа за. За крај, почитувана госпоѓа Стојчевска, ви благодариме за констатацијата дека вашите советници гласаа против буџетот на Општина Делчево за 2014 година. Со ова, тие гласаа против изградбата на улици и патишта, против изградбата на детската градинка. Гласаа против можноста за изградба на прочистителна станица на Брана Лошана и голем број други проекти предвидени во програмата за работа на градоначалникот Чехтански. Ова се факти кои даваат само дополнителна светлина на веќе добро познатите политики и негаторскиот однос на вашата партија кон потребите на жителите на Општина Делчево.